220 работници од фабриката Леар во индустриската зона во Тетово синоќа после вечерата се пожалиле на болки во стомакот и повраќање. Раководството на Тетовската клиничка болница денес информираше дека задржан на понатамошно лекување е само еден работник, чија здравствена состојба е добра. Сите останати се веќе пуштени на домашно лекување. 183 биле примени во клиничкиот центар во Тетово, 27 во општата болница во Гостивар и 10 лица во приватните амбуланти. Тоа е најважното. Сите кои барале здравствена помош, на сите им е пружена. Тоа со нашите капацитети, со нашите човекови ресурси и сето тоа што имавме тука. После тоа, во утринските часови, кога се смири тоа, одма откако дознавме ова, ние формиравме координативно тело. Тоа значи дека сите здравствени установи во Тетово, клиничка болница Тетово, здравствен дом, Институтот за јавно здравје, санитарна инспекција, и ние случаевите што беа сите ги пријавивме во Центарот за јавно здравје и Центарот за јавно здравје со Агенција за рана и санитарна инспекција се веќе излезени на терен. Вработените од третата смена синоќа вечерале макарони со мелено месо и сос. Денеска при увидот во фабриката земени се примероци од храната. Сега треба да поминат 48 часа за да се дознае и точните резултати од анализите, односно изворот на труење. Инаку денеска, работниците од првата смена, поради увидот, не ги извршуваа работните обврски. Од фабриката пак до сега не излегоа со официјални информации за целиот случај.